До година 30 години од студентските протести, три децении и плус 5 години назад од тоа гледам исто. Војна пројде, луѓе немаше. Промена на име пројде, луѓе немаше. Све пројде, луѓе нема. Кога 2001 војна беше, беа пуни кафичите у Скопје. Пошто ја идев постојано до Тетово, у Куманово, у Арачиново влегов со полицијата која беше празно. На само 5 километра имаш луѓе што тераа најнормално ко да не умираат браќа македонци кои што гинат, не се вратија дома и така натаму. Што да кажам, мислам, ја влегувам у емисија со еден ентузијазам, ќе искоментирам што е, да речеме, тема на денот, проблем на денот, криминал на денот. Ако фатиме, зборуваме, да ја расшириме сликата, нема никаква логика и овде нема, по мое мислење, нема држава. Нема. Факт е дека политичката пропагандна манипулација е дел од сите системи, меѓутоа верувам дека не постои држава во која што е поуспешна пропагандата од Македонија. Овде ти не можеш да направиш здружение на граѓани, не можеш да направиш да не го искомпромитираат. Пет луѓе не можеш да собереш, а не друго. Општество не се создава со личен интерес. Со жртва. Со здружување на заеднички интерес. Така е, и со саможртва.